Мериот, Хилтон, Радисон, Шератон, Новотел. Ова веројатно е некој од хотелите во кој одседнава македонската делегација во Њујорк, судејќи според тоа колку платиле. Владата не ја открива точната локација, само потрошените пари и тоа откако Алфа се повика на Законот за слободен пристап до информации од јавен карактер. За 6-дневно сместување на тимот од 10 луѓе биле потрошени 24.000 долари, односно 400 долари по човек по ден. Со овие пари дури и во Њујорк се наоѓа на вистина луксузен хотел од висока категорија во срцето на градот. За авионски карти биле платени уште 10.700 долари или во просек по нешто над 1.000 долари по човек. Македонската делегација бројаше 14 членови, од кои за 10 членови авиобилетите и сместувањето беа на товар на владата, а за останатите членови, министри, трошоците си ги подмирија ресорните министерства. Се наведува во одговорот кој го добивме 30 дена по поднесеното барање, буквално на истекот на законски предвидениот рок. Колку помала нација, толку поголема делегација. Какова да беше мотото под кое се организирало патувањето на Генералното собрание, со оглед на бројот на луѓе кои прошетаа до Њујорк. Меѓу нив беше и сопругата на премиерот Зорица Заева. Тоа е согласно постоечката пракса која упатува дека сопругите можат да бидат придружба на претседателот на владата при ваков тип на посети. Се наведува во одговорот од владата. Посетата на Зорица Заева на Њујорк ќе остане запаметена не толку по потрошените пари, туку по односот кој го имаше во Обединетите нации. Имено додека незиниот сопруг го одржуваше својот говор пред речиси празната сала, таа гледаше во мобилниот телефон, се додека незината придружничка не ја опомена дека камерата е свртена токму кон нив. Оваа власт, кога беше опозиција, ветуваше дека ќе ги намали трошоците на функционерите, меѓу нив и оние за дневници и патувања. Податоците за минатата година покажуваат дека само премиерот Зоран Заев од владината сметка потрошил речиси 61.000 евра. Најголем дел од овие пари отишле за угостителски услуги и за хотелско сместување.